Струмица синоќа се гушеше во чад и неподнослива смрдеја што ги пече очите и грлото. Загадениот воздух беше и видлив и се чувствуваше со сетилата. И апликациите за мерење на загаденоста покажаа алармантни вредности. Најкритично беше околу 19 часот, со измерени 326 PM10 честички на метар кубен воздух, како и 258 PM2,5 честички. Ова се резултатите што се објавени на веб страницата на Министерството за животна средина и просторно планирање. Апликациите на граѓаните пак регистрираа рекорд 800 PM2,5 честички. Од Здружението Здрава Котлина реагираа на социјалните мрежи, крајно загрижени за квалитетот на воздухот. Од општината велат дека комуналните инспектори се на терен, за да се бараат потенцијални загадувачи. И денес има одредени наводи на нашите комунални инспектори каде што се на терен, каде што одредени лица, граѓани постапуваат спротивно на законски одредби и вршат несоодветно палење на комунален смет, на кабли, на работи кои после служат за препродавање како пат за кој да остваруваат одредени приходи. Затоа нашите комунални инспектори, како што реков, се секојдневно на терен и се трудат ситуацијата да му ја доведат во тој дел во најдобар можен ред. Во делот на како општина се трудиме, во периодот што доаѓа, ќе имаме повеќе мерки за справување со аерозагадувањето. Граѓаните апелираат да се најдат големите загадувачи, но и да се има контрола што се гори во индивидуалните домаќинства. Има и други работи кои што треба да се отстранат, самите загадувачи да ги земат во обзир и треба да имат филтери, да купат филтери, да не се загадува, тоа во Струмица се знае кој загадува, меѓутоа мерките не се превземат. Квалитетот на амбиенталниот воздух во Струмица станува најболна точка на градот во зимскиот период. Ситуацијата е сериозна со години наназад, а Струмица е меѓу најзагадените градови. Истражувањата на група експерти лани ги посочија домаќинствата како најголеми загадувачи, додека екоактивистите сметаат дека ваквите истражувања имаат сериозни пропусти во методологијата и дека загадувањето е од горење отпад во индустриски капацитети.